издание на Newsflash ке гледате. Со дронови камикази утринава повторно гранатиран главниот град на Украина. Загинати најмалку 3 лица. Бајден бара начин како да го спречи зголемувањето на глобалните цени на нафтата. Нов тренд на мапите кои велосипедистите ги користат за следење на локацијата. Останете со нас, ги имаме деталите. Почнуваме веднаш. Поздрав од Вашингтон, ова е Newsflash на гласот на Америка на македонски јазик, јас сум Јованчо Наумовски. Повеќе дронови камикази утрово го нападна главниот град на Украина во кој загинаа најмалку 3 лица. Украинските власти соопштија дека беспилотните летала се дронови од иранско производство кои Русија ги користи како камикази напади, во кои дронот намерно се удира во целта. Цела ноќ и цело утро непријателот го тероризира цивилното население, изјави председателот Володимир Зеленски за Телеграм. Камикази, беспилотни летала и проектили ја напаѓаа цела Украина. Непријателот може да ги нападне нашите градови, но нема да може да не скрши, рече Зеленски. Градоначалникот на Киев Виталий Кличко рече дека мигу погодените области е централниот кварт Шевченко, истата област која беше нападната минатата недела како дел од воздушните напади низ целата земја. Тој рече дека спасувачките екипи извлекле 18 лица од урнатините на стамбена зграда, а дека 20 други се заробени. Официален представник на канцеларијата на Зеленски изјави дека 3 лица се убиени во една од стамбените згради погодени од дрон во понеделникот. Амбасадата на САД во Киев ги нарече денешните напади врз цивилите очајни и за осуда. Се восхитуваме на силата и издржливоста на украинскиот народ. Ке бидеме со вас онолку колку што е потребно, објави амбасадата на САД на Твитер. Рускиот председател Владимир Путин рече дека нападите биле како одмазда за нападот на клучниот мост што го поврзува Крим со Русија. А војната во Украина го натера Бајден да бара нови чекори како да го спречи зголемувањето на глобалните цени на нафтата. Ова следи од како ОПЕК Плюс одлучи да го намали производството. Но зголемувањето на цените на бензинот е исто така и лоша вест за самиот Бајден и неговата демократска партија пред конгресните избори во ноември. Помалку од 5 недели пред делумните конгресни избори, при што демократите се надеваат дека ќе ја задржат контролата во Конгресот, администрацијата на Бајден имаше одреден успех во одржувањето на цените на бензинот. Намален беа за повеќе од 1 долар по галон од почетокот на оваа година и покрај војната во Украина, што ја зголеми цената на нафтата. Но тоа беше пред одлуката на ОПЕК Плюс да го намали производството за нафта за 2 милиони барели дневно, почнувајќи од следниот месец, потек што председателот Џо Бајден го нарече кусоглед. Разочарување. Разгледуваме какви алтернативи имаме. Тие алтернативи вклучуваат ослободување на огромни количини сирова нафта од американските стратешки нафтени резерви, потенцијално релаксирање на санкциите спрема Венецуела, за да се овозможи ново снабдување на пазарот, и повик до енергетските компании да ги намалат рекордните профити додека растат цените. Енергетските компании треба да ги намалат продажните цени за да бидат одраз на цената што ја плаќаат при купување на големо. Конгресот разгледува и легислатива за казнување на најголемиот производител на нафта, Саудиска Арабија, де факто лидерот на ОПЕК и еден од клучните стратешки сојузници на Вашингтон. Аналитичарите велат дека односите со Ријад се подлабоки. Не само заради легалните импликации со ОПЕК, тие треба да размислат за идните релации со Саудиска Арабија, зашто САД се значаен снабдувач на оружје за Саудиска Арабија. Таму има стационирани американски војници, а игра се и други прашања, вклучително и Иран. Цените на бензинот ја одржуваат инфлацијата блиску до највисокото ниво за последниве 40 години, а тоа е голем проблем за Бајден пред ноемвриските избори. Looking back over the last 60 years, we Последните 6 години гледаме председател со околу 40% рейтинг и тука е и она и на председателот Бајден. Неговата партија никогаш не освоила повеќе места од колку што сега има. Напротив, во просек губат околу 30 места на вакви избори. Белата куќа не потврди дали размислува за забрана за извоз на американски газ, мерка која нафтената индустрија вели дека ќе ги наруши глобалните енергетски пазари. Новинар или фотограф, и едната и другата професија раскажуваат или пренесуваат информации, но за некој една фотографија значи илјада зборови.
Завршив школа за новинарство. Од секогаш сакав да раскажувам приказни. Мислам дека на крај не одбрав да бидам фоторепортерка, туку фоторепортерството ме одбра мене. As a photojournalist, we cover many kinds of stories. Како фоторепортерка покривав многу приказни, но последниве 10 години се посветив на маргинализираните заедници. Живее во Мексико Сити 13 години. Покривав миграција и многу од насилството околу борбите за дрога. Работев многу во Централна и Латинска Америка. Сега сум во Феникс. Повторно ја следам миграцијата, но од другата страна на ѕидот. There are many challenges. First of all, има многу предизвици. Прво, немате никаков распоред во животот, бидејќи кога нешто ќе се случи, станувате од кревет и летате за Хаити, оти се случило земјотрес. Ова е предизвик за вашите врски и социјален живот, бидејќи постојано откажувате нешто. Но луѓето кои ве разбираат, ќе го прифатат тоа. My work is a document. Мојата работа е документирање на историја, традиции и култури. Заштитуваме спомени и истакнуваме проблеми. Пред две години работев на приказна за New York Times. Отидовме на границата со Аризона и фотографиравме дел од мигрантите кои беа депортирани. И го фотографиравме овој маш од Централна Америка, кој што беше депортиран пред само 5 минути. Ја бараше неговата мајка, беше под стрес. Оваа слика беше на насловна страница на New York Times. There are stories that have to be. Има приказни кои вреди да се кажат дури и кога нивниот рок избледува. Она што најмногу го сакам во мојата работа е можноста да бидете со многу различни луѓе и во различни ситуации. Влегувате во нечи дом и живот. За да го правите тоа, луѓето мора да ви веруваат. Тоа не го земам здраво за готово. Ми представува огромна привилегија да бидам сведок и да споделувам животни приказни. Спортистите ги претвораат своите маршрути од глобален систем за позиционирање или GPS во уметност од големи размери на градските мапи. А се разбира, може да го пробате тоа и вие. Еве како. Повеќето тркачи размислуваат за темпото и растојанието што го поминуваат. Ленимон е фокусиран на сликата што ќе биде исцртана на уредот. Во суштина ги користам улиците на Сан Франциско како моје платно, а мојата пот е четката за сликање, ако може да се каже така. Луѓето ги снимаат своите дневни прошетки. Трчања, возење со велосипед, со уреди опремени со софтвер за следење локација, која се подпира на глобалниот систем за позиционирање или GPS сателитите кои кружат околу земјата. Некои како Мон го претвораат своето движење во уметност. Тоа го нарекуваат GPS уметност. Монго води својот дизајн во една континуирана линија. Гери Кордери, велосипедист од Британија, води евиденција за луѓето кои прават GPS уметност низ светот. Минатата година тоа беше случај со пандемијата. Ова година е Украина. Пред излезете потребно да исцртате нешто на мапата и да кажете, добро, денес ќе трча маратон, но во форма на поварна мечка или нешто слично. Мислам дека тоа е друга димензија. Еднаш месечно во изминатите 7 години, Мон пензиониран IT работник направи една GPS уметност. Идеите доаѓаат од секојдневниот живот или од гледањето во мапата на Сан Франциско, за да види што може да се направи. Може би ќе бидат потребни 2 часа за да се креира дизајнот на маршрутата. Тоа е бидејќи мора да се осигураме дека нема да се соочиме со никакви бариери, ѕидови, карпи, автопати, огради. Тоа е од голема помош, вели Мон. GPS-от се подобрува, откривајќи на која страна од улицата се наоѓате, што помага околу деталите. Но тој не е перфекционист. Знам како сакам да изгледа, но како ќе испадне на крајот, нема да дознам додека не го завршам. Тоа е уметност која се подпира на технологијата, внимателно планирање и имагинација. Го гледавте понеделничкото издание на Newsflash на Гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Иван Чономовски од студиото во Вашингтон. До утре, имајте убав остаток од денот. Пријатно.